После многу најави, Шкода го представи електричниот Елрок. Загревањето на јавноста беше оправдано, ако Ењак ги постави. Елрок ги зацврстува темелите на електричната иднина на марката. И не само тоа, со овој модел чесите го лансираа својот нов корпоративен стил, чија главна карактеристика е двостепеното осветлување со лента која се протега по целата широчина на предниот дел. Интересно и тоа што славното индијанско лого исчезна од секаде, се среќава само надписот Шкода. Внатрешноста на Елрок балансира меѓу современото и традиционалното. Со два екрани за инструмент, табла и мултимедиски систем, минијатурен джойстик за она што и кај електричните возила го нарекуваме менувач и централен тунел на две нивоа, има и многу копчиња на предниот панел и управувачот. Димензиски Елрок за малку е поголем од Карок, по должина за 10, по широчина за 4, а во меѓоскиното расстојание за 13 сантиметри, што вештува многу простор во внатрешноста. И багажникот е солиден, со 470 литри, а со соборена задна клупа 1580. Секако, умните решенија за организација на интериерот ги има насекаде, од джеповите за мобилен телефон, на наслоните на предните седишта, преку чадорот во вратите, до посебната мрежа за чување на кабелот за полнење. А тој, кај основната верзија, ќе се користи на секои 375 километри, колку што автономија обезбедуваат батериите од 55 киловатчаса. Кај неа, електромоторот е со 170 конски сили, а погонот на задните тркала. И наредните две изведби се со еден електромотор од 204, односно 286 конји, со батерии со капацитет од 63 киловатчаса. Топ моделот има 299 конски сили, погон на сите тркала и батерии доволни за 560 км пат. Она што е најзначајно е дека Елрок, кој ќе се произведува во Чешка, ќе биде со цената близко до Карок, околу 33.000 евра. Првите испораки се предвидени за почетокот на наредната година.